Околу 200 млади верници денеска напладне скока во водите на заезерената Кочанска река со цел да го фатат светиот крст кој го фрли владиката Иларион. Најсреќен меѓу скокачите беше Мики Пецов, кој по шести пат учествува на овој верски настан, но за прв пат успеа да го фати крстот. Веднаш по излегувањето од Кочанска река изјави: Бог се јави, на вистина се јави. Ова ми е шеста година како се фрлам по светиот крст во Кочанската река. Во 2013 и 2015 заедно со моето друштво го фативме, не бев јас, но заедно бевме. Оваа година го фатив и се надевам дека ќе ми биде срекна, исто и така на граѓаните на град Кочани и на цела Македонија да им биде срекна и успешна. Градоначалникот Ратко Димитровски, кој учествуваше на чинот на богојавление, им го честиташе големиот христијански празник на сите граѓани. Традицијата која што имаме во Кочани продолжува, гледаме една голема масовност, едно голема заљубеност во празниците кои што ги имаме во текот на овој месец, во текот на овој период. И сакам да на фаќачот на крстот му посакам многу здравје, многу среќа, многу успех, а на сите граѓани, наши сограѓани и други во Република Македонија кои што го имаат за куќина слава денешниот празник и кои што ги имаат како имендени, нека имаат многу здравје, многу среќа и многу успех во животот. Владиката Иларион, кој чиња начелствуваше со празничната литургија, го искажа задоволството од масовноста на водици. Бог се јави, честит и благословен вечен празникот, најмногу здравје и спасени на сите луѓе, на сите присутни овде, исто така многу здравје, радост и успех на момчето што го фати честниот крст. Посакуваме ова година да му биде благословена, берикетна и успешна. Срекниот и спретниот Пецов од фирмата Зегин доби лед телевизор од општината Златника, од црквата Икона и Светиот Крст, со кој во наредните денови ќе ги посетува домовите на верниците. Начинот на фрлањето на крстот во водите на Кочанска река му предходеше на давањето на верниците за Светиот Крст, како и за иконите. Во ризари највешти најсреќен беше Стефчо Атанасов Опино, кој успеа да го фати крстот во водите на Ризарска река. И во Градовци, Градовилјани и Боговелине го одбележаа со фрлање на крстот во Ризарска река, а најуспешен меѓу скокачите беше Димитар Андонов.